Дали би оделе летово на одмор доколку треба да се тестирате на коронавирус? Па не би одела и не би ризикувала оваа година да идам на годишен одмор. Значи не е проблем тестот, туку воопшто не сакате да ризикувате? Не би ризикувала, бидејќи имам дете со посебни потреби, ми е жал за него да не му се деси нешто, не дај Боже, сѐ се дешава. Кога треба да одам на одмор, ќе се тестирам, да. Да, дали би оделе надвор од Македонија, доколку потоа треба да седите две недели во карантина? Не, не би одела надвор. Виж, јас сум пензионер, дали ќе одам на одмор, тоа зависи од пензијата. На интернет? Од пензијата зависи. А дали би оделе, на пример, доколку имате услови со пензијата, сѐ е во ред, а потоа... Прво да видиме со коронава како е, па тогаш дали ќе се оди. Иначе сакам да одам и одам редовно на море. Дали би оделе на одмор летово, доколку треба да се тестирате на коронавирус? 12 години не сум на одмор одена. Откако умре мажот ми, одмор нема за мене. Само да има за јадење. Би сакал да се тестирам, иако сум негативен, ако сум позитивен, нема. Да е све негативно, дај Боже, ќе терам како што бев до сега. Не. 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 Па годините ми се стари и кај ќе одам, мир ми треба малце. Значи не сте за одмор? Не сме за одмор ова лето. Маре, каков одмор, не знам што е одмор, не заебавај. Не. Кој може нека оди, Бог нека му поможе. Не, не. Тоа е све, што нема што друго да се каже. На одмор дали би оделе летово? Да. Дали би оделе летово на одмор доколку треба да се тестирате на коронавирус? Не, нема да одам затоа што немам пари. Да, нема, значи не е тоа. Да, не е само короната вирусот, значи економија е во прашање.